што побрзо да се најде политички консензус за двојни избори, да не се оптоваруваат граѓаните со дуплирани трошоци и да се скрати агонијата во Македонија, порача и денеска лидерот на ВМРО да помене Христијан Мицкоски. Иако се уште е неизвестно кога ќе се одржат изборите за нова влада и шеф на државата, вели дека во ВМРО да помене интензивно се подготвуваат низ сериозна внатрешна процедура за окрупнувањето на албанската опозиција во формална коалиција. Мицкоски очекува да понудат политики за подобар стандард на граѓаните и да не влезат, како што вели, во националистичките игри на Дуј. Очекувам да преовладат државните интереси и во наредните денови, еве би рекол недела до две, да се постигне консензус околу датата за изборите и на еден трошок, да не ги оптеретуваме граѓаните со двојни трошоци. Секоја конкуренција на политичката сцена е добре дојдена. Очекувам од Сдружената албанска опозиција да не влегуваат во замката која што ретроградните сили кои што се дел од врхушката на Дуј, кои што се обременети за жал со тежок степен на криминал, ке сакаат да ја наметнат, а тоа е национализам и шовинизам кои што се својствени за 19-тиот и почетоците на 20-тиот век. Кој ќе ги договори термините за избори и натаму е непознато. Откако пред еден месец премиерот Ковачевски ја отвори темата дека во собраниска работна група, а не на лидерска средба, треба да се најде консензус. Ниту од владеачките, ниту од опозицијските партии нема иницијатива. Председателот на собранието Џафери им порача дека имаат шанса до крајот на годинава да се договорат. Во спротивно, тој нема да ги чека последните рокови.